Градската фонтана во Свети Николе е пред комплетна реконструкција. Фонтаната ќе добие современ и модерен изглед, а нејзината нова визуелност е вовед во уредување на градскиот парк. Реконструкцијата на градската фонтана е веќе започната, завршена е тендерската постапка, потпишан е договор со изведувачот, така да во наредниот период фонтаната ќе добие нов лик, ќе биде ставена хидроизолација, ќе има промени во тековите на вода, во осветлување и така натаму, така да за временскиот период од договорот ќе имаме комплетно нова фонтана која што, за разлика од претходно, овој пат ќе трае долги години. По фонтаната следи реконструкција на споменикот на паднатите борци, а на крај и сеопфатно уредување на паркот. Споменикот на паднатите борци од Народно-ослободителната борба ќе се реконструира во наредниот период. Во текот на јуни месец ќе биде пуштена тендерска постапка и по завршување на тендерската постапка ќе се заврши комплетна реконструкција на споменикот, не само на делови, него комплетно, и ќе го добие ликот како што го заслужува. Во моментов во Свети Николе на неколку локации се одвиваат активности кои се однесуваат на инфраструктурни проекти. Треба да биде завршен и патот што води кон градинката во село Ерџелие, за да конечно оваа година ја пуштиме во употреба. Ќе бидат поставени фотоволтаици на општината и сите локални институции во градот. Започната е промена на кров и фасада на гимназијата. Започнат е проектот реконструкција и партерно уредување на училишниот двор во Основното училиште Гоце Делчев, така да од јуни месец се очекува стварно офанзива во, градежна офанзива во нашиот град. Ваков тип на градежни зафати ќе се одвиваат интензивно во текот на целата градежна сезона и сите се дел од програмата за градежни активности.